Здраво и добро дојдовте. Ја користам ова прилика за да ви кажам за вебсайт страницата MyLanguage. Во MyLanguage страницата можете да најдете разна информација, како на пример за здравјето, спорт, уметност и вести. Мене ми се допадна на пример страницата за уметност. Во неа имаше информации за браќата Манаки, за македонски народни носи и за македонската музичка мрежа. Страницата MyLanguage многу лесно се користи. Само треба да кликните и ќе најдете многу разна информација. Верувам, ќе имате многу голем корист од овај вебсайт и дека ќе му кажете на вашите роднини и пријатели за MyLanguage. Благодарам и до гледање!